Yine dişim tuttu. Beyaz mantili tam bir baksuz. Ne zaman gelse benim diş ağrım başlıyor. Кога почна да доаѓа тука, сите почнаа забите да ми се расипуваат. Забар е баксуз во слаткарница. Ми падна пломбата кога ми намигна. Не е тоа здравствен проблем, тоа е малер. Не постои нешто како малер, како баксус. Тоа е кариес, шеќери и нередовни прегледи. Јас немам кариес, тоа е за оние што не ги мијат забите. Човеков 10 години студирал за да ни ги поправа забите. Ben 100 yıldır bakıyorum dişlerime ve yine bozuldular. Demek ki başka bir şey vardır. Nedir? Baksuzluk. Проблемот не е во забот. Абе, како? Баксус или не? Баксус е кога не одиме на забар, а потоа го обвинуваме стоматологот. Дојдете, повелете, ако сум баксус, повеќе нема да се појавам. Ајде, не е ништо страшно. Да ве ѕирнам само. Ха, локум во пукната пломба. Локуматис кариистис. Ама мене оваа пломба ми е од четврто оделение. Утре во 10 часот ве очекувам во ординацијата. Те извинувам за вчера. Има златни раце. Од сега ќе одам редовно на контрола. Ми е должност. Сѐ за една убава насмевка. И не постои нешто како баксус. Баксус е само изговор за нашата негрижа.